За референдумот сме се изјасниле, дека цело време сме се изјасниле. Неколку пати јас лично сум се изјаснил дека го поддржуваме референдумот. Тоа е неспорно. Го поддржавме и договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција. Значи, тоа нема ништо тука спорно. Ќе го поддржиме процесот на референдумот, но сметаме дека измената на законот, на изборниот закон, еден многу важен закон, со кој се креираат, се установуваат главните државни институции во земјата, на ваков начин, значи на ваков начин, може да се каже на начин и на сила, се менуваат демократските правила на креирање на државните институции. Значи, една промена на законот на ваков начин не допринесува за демократските процеси во земјата, напротив, сметам дека сите политички чинители во собранието и надвор од собранието треба да бидат дел од дебатата, дел од решението на проблемот и сметам дека никогаш не е доста за да се зборува, за да се дебатират за овие прашања, за да може да се најде начин како да се оди понатаму. Секако, повторувам дека ние сме се изјасниле и порано дека го поддржуваме договор помеѓу Република Македонија и Република Грција и во таа насока и во организирањето на референдумот ќе бидеме про. Значи, граѓаните, каде што ние имаме влијание, значи, да го поддржат овој закон, но, повторувам, начинот на како владата, парламентарното мнозинство постапува, мислам дека не е демократски и ќе остава трајни политички последици за демократските односи во земјата.